рекомендува се вашите гледачи извештај за 44-тото коло на лото 7 на Државна лотарија. Срекните 7 извлечени броеве во ова коло се 3, 12, 13, 15, 22, 33 и 37. Седумка нема извлечена, ниту пак 6-ка. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 12 милиони денари. Джокер бројот во 44-тото коло е 4, 3, 3, 2, 5, 6. Шестка нема, петка има една со добивка од 112.794 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 820.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото 7 на Државна лотарија. Играј одговорно.